ќе го наметне ли некој во оваа држава прашањето, темата или проблемот со трката на македонците по бугарски пасоши, која добива се помасовни димензии? Ќе каже ли некоја релевантна институција дека тоа е или не е во ред? Ќе направи ли некоја анализа за ефектите и евентуалните последици што може да ги трпи државата и тие граѓани во догледно време и промените политички и други состојби? Или и понатаму се ќе биде препуштено на стихијата, вешто запакувана во демократија, права и слободи? Бугарските власти изнесува шокантен податок дека кај источниот сосед блокирани стојат над 53.000 поднесени барања со приложени потребни документи од граѓани на Македонија што не може да станат бугарски државени поради одредени недостатоци во законската база, соопштено е на тркалезната маса на тема демографска политика и трудова мобилност, организирана од бугарската влада. Во моментот, процедурата за добивање бугарско државенство трае 2 до 3 години, а некогаш и подолго, а целта на бугарската влада е скратување на рокот за добивање бугарско државенство за македонци до 6 месеци. Тоа е нормален рок, а од тие 6 месеци, 4 месеци и 17 дена ќе траат процедурите што се извршуваат во рамките на извршната власт. Останатото време ќе биде за да може подпредседателот да го потпише соодветниот указ за барателот на државенство. Колку за илустрација, бугарското списание Капитал пред 5 месеци изнесе податок според кој во последните 15 години бугарско државенство добиле 87.483 граѓани на Македонија, а вкупната бројка странци што го добиле државјанството во истиот период е над 132.000 лица. Наши сограѓани кои се занимаваат со посредничество за добивање бугарски пасоши велат дека доколку роковите се скратат на 6 месеци, може да се очекува пола источна Македонија да аплицира за двојно државјанство. Во очекување некој во оваа држава посериозно да се позанимава со оваа појава, граѓаните кои се отимаат за бугарски пасоши велат дека единствена причина и цел им е заминувањето во Европската унија во потрага по работа и екзистенција.